Последните месеци во градот и поширокиот реон на Кочани не се забележени бездомни лица кои во минатото вообичаено се движеа околу градскиот пазар. Дали тоа е резултат на некаква социјална или друга згрижувачка политика, никој официјално не соопштува, главно источниот регион од државата како да не е погоден за бездомници. До пред известно време, под тезгите на градскиот пазар или други објекти, екзистираше барем по еден бездомник. Локацијата не е избрана случајно, бидејќи токму покрај зелениот и млечниот пазар најлесно се доаѓа до храна. Навраќањето на проблемот со бездомниците е по повод Светскиот ден на бездомници, кој е прилика одговорните и човештвото воопшто да им посветат поголемо внимание на тие што се принудени или едноставно го избрале овој начин на живот. Инаку во светот се регистрирани повеќе од 100 милиони бездомни лица, а дури 1 милијарда луѓе живеат живот во несоодветни живеалишта, објавуваат од Обединетите нации по повод Меѓународниот ден на бездомништвото. Иако во наши услови бездомништвото полека исчезнува, во светски рамки тоа бележи загрижувачки пораст и најчесто е последица на семејни несогласувања, насилство, разочараност од животот и слично. Бездомниците во Македонија најчесто се мажи на возраст од 40 до 60 години, од кои повеќето се разведени, разделени или самци. Во развиените држави најголем дел од бездомниците се странци, а во исто време има и тренд на пораст на млади бездомни лица. Бездомништвото во Македонија најчесто се случува поради нарушени семејни односи, поради сиромаштија, невработеност, долгови, хипотеки, насилство и слично. Меѓу бездомниците регистрирани се и лица со високо образование.